Започна петото Балканско првенство во одбојка на песок. Домаќин годинава е општина Пробиштип, каде во наредните три дена најдобрите млади одбојкари од Балканот ќе ги мерат своите сили. На Балканијадата во Пробиштип до 22 години во машка и женска конкуренција има претставници од 10 држави, 11 во машка конкуренција и девет во женска конкуренција. Игрите ќе траат сѐ до недела приквече, кога ќе бидат финалните натпревари. Првите одиграни натпревари на виделина ги истакнаа квалитетите на спортистите. Од она што го видов, квалитетот на играчите е повеќе од солиден и се надевам на убави натпревари. Очекувам да граѓаните на општина Пробиштип и на соседните општини од Источна Македонија бидат присутни овие три дена на аквапаркот во Пробиштип, каде што имаме прекрасни услови за игра. Имаме добри играчи. Мислам дека турнирот ќе биде многу квалитетен и дека ќе прерасне во традиција и што повеќе да се одржуваат вакви и слични турнири во нашиот град. За натпреварот одбојкарите тренирале макотрпно, а очекувањата на сите нив им се висок пласман. Mi smo došli ovde da osvojimo turnir. Дојдовме за да го освоиме турнирот и се надевам на истиот успех од пред две години кога бевме први. Da osvojimo turnir. И очекувањата, ние сме млад одбор. Ние сме релативно млада група. За турнирот трениравме два месеца и се надеваме на што повисок пласман. Горе да стигнеме, естествено. А ќе дадеме сѐ од себе, резултатот сам ќе си дојде. Некои од учесниците се за прв пат на ова првенство, а уште првиот ден имаат прекрасни впечатоци. Lepo je organizovano. Многу убаво е организирано, амбиентот е убав. Прв пат сме на ваков турнир и навистина е супер. This is the first time that we are participating. Прв пат учествуваме на ваков тип на турнир, односно одбојка на песок, и морам да кажам дека организацијата е многу добра. The organization is very good. Ова е пето Балканско првенство во одбојка на песок кое се одржува во Македонија. Досега домаќини на истото беа Виница, Струмица и Штип.